Истрагата за нарачателите за собраниските инциденти е завршена. Вакво известување добиле осумничените за крвавиот четврток, вели за 1 ТВ шефицата на обвинителството за организиран криминал и корупција Вилма Русковска. Дел од нив изјавија желба да дадат сега исказ, мада им беше овозможено и во текот на истрагата, така да утре и задутре ќе бидат сослушувани. Дали станува збор за сите 5 мина осумничени или? Не, имаме 4 осумничени, 2 за кого е прекратена истрагата, кои се во бегство. Еден од осумничените даде изјава, утре и задутре 20 ќе дават. Според извори на 1 ТВ во организиран криминал исказ ке дадат Спиро Ристовски и Милјана Киески, а поранешниот директор на УБК Владимир Атанасовски во исказот се бранел со молчење. За Атанасовски, вели Русковска, предметот е споен со 5 теми на осумничени за собранискиот упад и ќе се гони со кривичното дело терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста, додека обвинителството е во финална фаза за да покрене обвинение за нарачателите на крвавиот упад од 27 април 2017 година. Поранешниот премиер Никола Груевски, кој е меѓу осумничените и понатаму не е баран од меѓународната полиција. Интерпол се уште го нема објавено неговото име на потерницата. Последниот одговор беше дека оттаму прават испитување. Русковска го очекува Груевски да биде екстрадиран во земјава за да одговара за собраниските инциденти. Во меѓувреме, документите од албанското обвинителство не даваат детали за неговото движење. Во суштина ништо ново не добивме од колегите од Албанија. Добивме во насока на кој граничен премин излегол од Албанија при влезот во Црна Гора, тоа е се она што веќе го имавме добиено од црногорските колеги, така да не добивме ништо ново, што не ни беше познато претходно. Груевски избега од државата по истекот на рокот за да се јави во затвор, откако му беше потврдена 2-годишната затворска казна за набавката на Мерцедесот. По бегството доби политички азил во Унгарија, а процесите против него во земјава не запираат. Ваквите и слични големи истраги не се најдоа во извештаот за сработеното на обвинителката Русковска, која го презентираше пред Советот на јавните обвинители.